Австриската компанија за производство на заштитна облека Текспорт донираше 25 заштитни шлемови за Општинскиот противпожарен сојуз Илинден. Во присуство на градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски, донацијата ја предаде сопственикот на компанијата Текспорт, Омар Шнајдер. Како што информираат од општина Илинден, сопственикот на компанијата истакнал дека се надева оти овие заштитни шлемови ќе бидат употребувани како превентива за вежби и обуки и дека ќе нема потреба да бидат употребени во гасење на пожари. Компанијата Текспорт во локалната економска зона Марино Кадино изгради фабрика за производство на заштитна облека, која според најавите на сопственикот треба да почне со работа во септември. Погонот е на површина од 5000 метри квадратни и според инвеститорот се очекува да бидат отворени 450 до 500 нови работни места. Инаку, во рамки на Општинскиот противпожарен сојуз Илинден функционираат шест доброволни противпожарни друштва и единици во населените места Илинден, Ајватовци, Мршевци, Дељадровци, Бујковци и Бучинци, со вкупно 80 активни членови.